Пред да почнам со конференцијата, се сретнав со колегата Любиша Николовски, кој што еднаш на статус на Facebook напиша дека ми се оди на работа. Тоа беше периодот кога се затвори А1. Така беше, Любиша? Се затвори А1 и имавме тежок период на неслобода. Имавме дори значи, не само притисоци, туку и заплашувања, разни методи за тоа медиумите да бидат под контрола. Тежок беше периодот. Знаеме дека колегата Кежаровски тогаш беше на некој начин осуден со затвор, што беше може би единствен случај во Европа кога еден новинар, зборувам во демократска Европа, кога еден новинар беше во затвор. Компарирајќи со тој период, сега доаѓаме до периодот на оваа власт. Дали има слобода? Јас мислам дека не само што има слобода, туку има премногу слобода, дури и за тие што зборуваат со јазикот на омразата. Тоа е Македонија. Мислам, нашата држава некојаш има парадокси. Или има неслобода, или има премногу слобода. Јас не велам дека тоа не е добро да има слобода. Владата, институциите треба да се ангажираат да обезбедуваат демократски, правен, економски, политички амбиент за да медиумите бидат слободни. Новинарите да не се заплашуваат за искажувањето на нивниот збор, но сметам дека институциите потфрлија во аспект на санкционирање на луѓето кои што сеат, кои што на некој начин промовираат омраза, поетничка, верска и друга линија. Сакам да се осврнам на две клучни прашања кои што мислам дека се битни за состојбата во која што се наоѓаат медиумите, односно медиумската криза која што постои во земјата. Прво е општиот политички консензус, партиски консензус кој што постои за тоа медиумите на некој начин не само што да имаат слобода на изразување, на действување, на информирање, на добивање на информации или одговори од институциите, туку им обезбедуваше значи овој консензус финансиска поддршка. Вие сте свесни дека ние сме сиромашна држава. Зборуваше колегата Новаковски дека се обезбедуваат промовирање на партиските ставови во медиумите. Тоа е во ред, но тоа се прави со наши пари. Тоа се прави со парите на граѓаните. Политичките партии, значи, кои што ги гледаме постојано во медиумите, се рекламираат, на некој начин се промовираат со наши пари. Тоа е затоа што 10,6 милиони евра се распределуваат од државниот буџет за финансирање на платената политичка кампања и за тоа постои консензус помеѓу сите. Постои консензус политички за враќање на стариот модел, а тоа е финансирање на кампањи од јавен интерес. Јас не велам дека не треба да има кампањи од јавен интерес, секако за прашање од здравството, образованието, развојот на демократијата, слободата, изборите и така натаму, секако дека треба да има кампањи. Но, затоа постои јавниот сервис. Што одлучија нашите политички партии? Одлучија тоа да се реализира во комерцијалните телевизии, во националните комерцијални телевизии, тие што имаат значи терестријална дозвола за тие што не следат медиумите, тоа се Канал 5, Сител, Телма, Алсат телевизија и Алфа телевизија.
Меѓу другото, во овој корпус се ставени и национално кабелските телевизии, тоа се 6, ТВ21, Шења, Наша ТВ и три други телевизии, и 20% од тој буџет кој што се ќе се дели, а за тоа ќе одлучуваат мислам членови на 7 члена комисија кои што се пратеници, односно ќе биде составет значи 4-3 од пратениците на власта и на опозицијата. Замислите, пратениците, политичарите ќе одлучуваат кои кампањи ќе се реализираат од јавен интерес. Трето, имаме ние законска сега регулатива која што ќе ги субвенционира печатените медиуми. Јас сум новинар кој што почнал во Весник. Јас сакам весниците да постојат, но весниците во сите земји згаснуваат. Секој ден згаснуваат весници во Соединените Американски држави, во Европски држави и така натаму. Што одлучија нашите партии? Одлучија тоа во иднина да се субвенционира од буџетот. Значи, пак, од наши пари ние ќе финансираме весници кои што се во приватна собственост. И на крај, околу реформите. Мислам дека се обезбедуваше слобода, амбиент, кој што на некој начин им создаде услови на новинарите да го оттргнат стравот, дека некој ќе ги тужи, некој ќе ги гони за искажаниот збор, но од друга страна, реформите во медиумскиот систем останаа во нулта точка. Зошто? Затоа што ние имаме уште партизирана агенција за медиуми, која што не се реформираше, која што уште значи функционира со 7 члена, односно 6 се бидејќи едниот стана амбасадор. Тоа е индикатор, значи како функционираат нашите институции, значи член на агенцијата за медиуми станува амбасадор не од редот на нормално професионалците, туку од политичките предлози кои доаѓаат од политичките партии. Второ, околу реформите, мислам дека ние сме веројатно последна земја на Балканот и Косово има подобар јавен радиодифузен сервис. Ние немаме јавен радиодифузен сервис, ние имаме државен јавен радиодифузен сервис. Ние имаме јавен радиодифузен сервис кој што за жал не е балансиран и како некој значи некој модел кој што пак велам дека е парадоксален, уникатен, тоа е ставен меѓу другото во служба повеќе на опозицијата и мислам дека треба да биде балансиран јавниот сервис. Последната анкета, односно објавувањето на резултатите од анкетите од ИПИС покажува во каква состојба јавниот сервис. Значи, ние имаме одговори од јавниот сервис во кој што директорот вели дека анкетата е реализирана од две истражувачки институции. Излегува едниот од тие што е прозван Петар Арсовски, кој што вели не сум вклучен во изготвувањето на анкетата. Значи, замислете за каков јавен сервис ние може да зборуваме кога они значи не се во состојба да кажуваат како е дојдено до резултатите на анкетата. Што се случи, зошто немаме реформи, тука ќе завршам. Затоа што новинарските здруженија побараа за луѓето кои што ќе се гласаат, односно кој што ќе добива довер во собранието, требаше да има 80 гласа. 80 гласа, како што гледаме, нема ни за уставните измени и затоа немаше политичка волја тој процес кој што мислам дека е добар
ефикасен. Мислам дека може да создава два совети. Прва на јавниот радиодифузен сервис Македонска радиотелевизија, радиотелевизија на Северна Македонија и на Агенцијата за медиуми, но за жал политичките партии, првенствено тука мислам од власта, не најдоа начин да ги реформираат овие институции и продолжија со тоа да остане статус квото. Статус квото што и произведува. Сега имаме изјави од представници на власта дека МРТВ манипулира со анкети и дека не врши работата. Се додека ние немаме вистински јавен радиодифузен сервис, кој што ќе биде во наша служба, не во нивна служба. Кога зборувам во нивна служба, зборувам во служба на политичарите, ние нема да имаме демократски, слободен медиумски систем, бидејќи тој треба да ги диктира професионалните и етичките стандарди во другите медиуми. Се додека вака продолжиме, ќе имаме партиски, профилизирани медиуми кои што се во функција на артикулирање и реализирање на одредени партиски политички агенди.